Добро вечер во уште едно издание на 24 анализа за актуелните политички случувања за македонската политичка сага. Вечерва во студиото на телевизија 24 Сашо Ордановски, политички аналитичар. Добро вечер. Здраво. Добро вечер за Мерсел Билјари, професор. Добро вечер и за професорот Александар Спасов. Ќе почнеме дебатата со актуелните случувања во собранието, но претходно реклами. Останете со нас. Добре дојдовте назад со 24 анализа. Сашо Ордановски, политички аналитичар, Мерсел Билјари, професор Александар Спасов во денешно издание на 24 анализа. Ордановски, има ли крај македонска сага? Таман ќе помислиме дека се случува нешто и работа води кон разврска, доаѓаат нови заплети. Мислам дека веројатно ВМРО ги фаќа на кондиција и СДС и ДУИ. Македонија е библиска земја, таа не може да има крај, таа е почната пред што било друго да почне и таа ќе трае додека трае светот и некој додека не се струши небото, а ја бидејќи не сум од повисоките, небото прво ќе падне на некој повисоки, после на мене ќе дојде. Мишко, дали има крај? Прво, јас сепак, ако ми дозволиш, би отишол еден чекор назад, за да констатирам нешто што многу се разговараше по сите дебати денови и така натаму. Но мислам дека да го формулираме многу јасно. Значи, ова што се случи во собранието е операција која е изведувана од безбедносни професионалци. Во македонскиот случај е изведувана од структурите во Министерството за внатрешни работи. Со операцијата имаат раководено двајца луѓе, еден од нив е офицер на арма. Луѓето подкачувки се работи за неколку десетици луѓе. Постојат индиции дека некои од нив не се од Македонија, неколку мина. Те имаат задача да ликвидираат, не само да тепаат и да повредуваат. Таа операција, иначе, комплетно веќе речиси се знае. Значи се знаат, да речем, барем по моите извори што ги имам новинарски и од домашни и од странски извори, значи реконструирана е целата операција. Точно се знае кај бил Чавков до 8 минути, точно се знае со кого бил, точно се знае што разговарал на телефон, точно се знае кои се луѓето што раководеле, како е подготвувано, се знае и колку се платени. Значи таму се луѓе плаќани меѓу 10 и 15 илјади евра за некои од тие работи што имаме ги работат. Сакам да кажем, се работи за професионалци, акцијата не им успеа. Таа требаше според нивните планови да заврши со воведување во воена состојба, со предизвикување на поголеми конфликти, за да потоа во таа воена состојба се искористи за еден нов политички смут кој би завршил со нови преговори. Мислам дека ВМРО сакаше и Москва да седи на тие преговори нови. Тоа инаку амбасадорот руски во Европска унија веќе го најави минатата недела. И да резултатот од тие преговори било една нова техничка влада која ќе спреме избори. Тоа реално не им успеа. Видите, тоа не им успеа, сега се во втора фаза. Операцијата не е завршена. Прво, дел од таа фаза е ова што го работи обвинителството. Значи, тамо Марко Зврлевски и ова Гешковска, мислам, ќе ги водат, значи, они се обидуваат комплетно да ги сокријат трагите. Таму ќе настрадаат сега разноразни тие што треба да настрадаат, бидејќи никој од нив таму што ќе биде приведен нема да биде без причина. Во оваа операција учествуваа и пратеници на ВМРО, и не само пратеници, од високите структури на раководството, сите се документирани. Значи, за да дојдеме до оваа ситуација што ќе се случува понатаму. Јас се плашам дека, видите, они нема да се откажат од понатамошни правење на реди. Видите, ВМРО нема друга стратегија, мора да оди на меѓуетнички судир. Секоја друга варијанта за нив значи политичка смрт, најмалку. Другото ќе биде плюс кривични одговорности и така натаму за голем дел од раководството. Они нема да... Она што јас предупредувам е дека, бидејќи не сум сигурен дека некои од тие луѓе имаат напуштена Македонија, зашто се доведени тука. А и оваа бандитиве кои што дел се бандити, дел се професионалци, тоа се тренирани професионалци. Знаете како, овој тип на акции луѓето забораваат во светот, не ги изведуваат аматери. Може би резултатот да биде фолклорен, аматерски и така натаму, но овој тип на операции ги спремаат професионалци. Мислам дека постои се уште ризик да се продолжи во таа насока. Мислам дека заради ова што јас го говорам, со Македонија инаку веќе повеќе не се занимаваат само дипломати. Ова посета што ги имавме сега на американецов и така натаму, кој ќе ги видите она што викаат security detail, кој ќе видите безбедносно како беше решена посетата, јасно е дека друг тип на структури веќе се занимаваат со Македонија и моја проценка е дека ова последен обид ВМРО да се решава со политички мерки.
Значи, ова им е апсолутно последен обид со кој меѓународната заедница, сите, вклучувајќи и европратениците денеска, секако американците, секако Европска унија, ова им е последен обид да ги решаваат со некакви политички мерки, на некаков политички начин. Од тука натаму ќе следуваат многу непријатни работи за ВМРО и мислам дека тие им се подготвуваат, тие им се инаку најавени. Значи, тоа му е кажено на Груевски во Виена, тоа му е кажено на Поповски сега, кај беше Малта. Не само на Малта, сега скоро кај беше, не знам каде. Тоа им е соопштено за затворени врати на сите. Оваа промена на ставот на председателот што го имаме, која е конечно едно отворање на нова можност, нов пат за решавање на кризата, таа е дојдено до таму заради соочување со ова. Па потоа председателот во своето соопштение бара практична заштита, гаранција за својата безбедност. Сакам да ви кажам, значи, знаете како, се плашам дека таму уште има една дешперација, ова се очајници. Некои од нив не се сосема во редовна психолошка состојба, во раководството на ВМРО, и се плашам дека нема да престанат со правење сулуди провокации. Ништо нема да направат, ќе направат само зулуми, кои што ќе не коштаат сите, и зашто веќе се искажани многу сати, дебати, така натаму, како ова се, ние ќе треба да се враќаме нормални после. Но да заклучам со тоа, бидејќи колегите ќе, значи, да немате никакво сомнение, до последниот е документиран. И ова сега што го имаме овој театар со обвинителство 8 дена притвор, со денеска повторно давање дозвола на истата организација која го предизвикува да држи митинзи. Значи, сето тоа наново ќе се ревидира. Како што ќе се ревидираат уште два крупни случаи, тоа е Куманово, бидејќи Куманово е тежок инцидент за кој ќе има сигурно голема одговорност, а тоа се истите или слични луѓе, и како што ќе се видат црниот понеделник, бидејќи ние мораме да реконструираме македонската демократија и да го укинеме принципот на неодговорност. Некој ќе мора да заглави според закон. Мерсо го извини вака за една невесела. Добро, премногу фаталистички. Па не е фаталистички се. Сашо спомна дека кај одредени луѓе што ја водат таа партија и се уште може би државата, ево, прашање нивната психолошка состојба, мислам дека ќе беше многу добро вечерва и некој доктор да имаме тука невропсијата да ги објасни на професионален начин тие. Моje мислење дека ВМРО, ДПМН или подобро нејзиното водство свесна дека алтернатива друга нема. Некој веле дека сака да се спаси, а не мисля дека сака да се спаси, да го одложи спасот, или тоа да се создаде нова објективна состојба врз која ќе се разговара заборавајќи или игнорирајќи кој тоа претходно, тоа е организиран криминал и сите тешки злоупотреби направени во државата. И јас мислам дека не ни цветат рози, без оглед на тоа што имаме ретерирање во однос на ставот на претседателот на државата. И претпоставувам дека тоа веројатно некоја линија која действувала директно кај него, убедувајќи со непобитни аргументи дека државата се води кон амбис или кон еден сериозен пат што ќе беше трагично за сите луѓе. Но не верувам дека неговата стабилност ќе потрае во таа позиција што моментално е сега. Предпоставам дека може да се случи промена на ставот на претседателот, без да гледна тоа што кажа вчера после средбата со американскиот представник. Но како и да е, мислам дека треба сериозно да се анализира меѓународен фактор, треба присутен многу повеќе да биде по сите параметри. Една, ако може, со логиката на некој лидер тука што носи објективна одговорност за постојната ситуација, значи ако една светличка во тунелот, тоа е свестоста на јавното мнење на луѓето, дека сето тоа се прави за заштита или одложување на одговорност на клика, на група криминалци која воде државата. И без оглед на огромната пропаганда во, ето, ако режимските, може да се каже, медиумите или се ушо режимските медиуми, луѓето остануваат трезевни
и не подлегнат по тоа. Од Куманово ба навамо, јас не гледам наспроти многу силната пропаганда. Дури мене како албанец, ако пратам таква емисија, ме чуди кој сум јас и предпоставам како може да се осеќа просечниот македонец, но сепак имаме трезевност и тука е тоа светла точка. Мерцел, во четвртокот вечерта, ноќта и во петокот ниедно стакло на ВМРО на штаб не е скршено. Значи, сакам да ви кажам за таа трезвеност за која што говори Мерцел, постои во јавноста еден став дека ова не чини. Значи, да имаше тој тип на нервоза, барем неколку штаба ќе испокршава. Јас доаѓајќи до 24 ни заедно. Значи, сега кажам, луѓето се потполно свесни што е ова. Не ни е прв пат да поминуваме, многу е непријатно. Јас од луѓе што ми приоѓаат, многу ми приоѓаат ВМРО-овци, не се сите се разберати, може и не ме сакат и така, но ни ВМРО внатре ова не го поддржува. Овие будалаштини се сепак еден очајнички обид, таков е мојот впечаток. Огромната цена не само државата, граѓаните и веќе плативме огромна цена, 20 години сме вратени назад и дај Боже да не случи уште по лоши работи, но факт дека ВМРО ДПМН со вакво водство тоне. И мислам дека свесни се огромниот број луѓе, дури и мене ме запират членови на ВМРО ДПМН, млади кои се образовани и велат ние сме од ВМРО ДПМН, но ова водство тотално не униши и нас и држава. Спасов. Не сакам да се повторувам со говорните, целосно согласувам, беше организирана акција која што имаше неуспешен исход и кој сега е претворен во фолклор. Ако се гледа по овие контактни емисии се јавуваат загрижени граѓани, плачат дека изгубивме државата и така натаму. Така што сосема јасно е дека ако ова не заврши со кривична одговорност, како што за жал не заврши 24 декември 2012 година, како што дубиозно се води постапката околу кумановските настани, Македонија ќе има проблем во иднина. Јас само би додал уште еден аспект тука, а тоа е регионалниот аспект, бидејќи ВМРО од кумановските настани, а сега со овие настани, дефинитивно себе си се претвори во безбедносен проблем, меѓутоа и Македонија за жал ја претвора во безбедносен проблем. Јас ги следев медиумите од регионот, Србија, Бугарија, Грција, Албанија, како реагира и Косово, како реагира, односно известува. Известувањето беше во насока да се прикаже Македонија како закана за регионалниот мир и безбедност, што е во современиот меѓународен поредок отворен повик за интервенција. За жал, бидејќи ако вие представувате опасно за регионалниот мир и безбедност, тогаш може да ве сметаат сите за опасно за нивната национална безбедност. Но кај многу од медиумите известувањето беше прилично едностранно, по српските медиуми беше потполно беа ставени на една страна, во бугарските медиуми постоеше една поделба во зависност од тоа дали се работи за проруските сили во Бугарија или прозападните сили. Грчкото известување за жал беше доста подмолно како и секогаш, во смисол да ги оставиме да се испотепаат, и нормално Албанија и Косово имаше и таму исклучително хушкачко известување кај дел од медиумите, нели под плаштот за грижата за албанците во Македонија. Мислам дека уште еден ваков инцидент за кој се надевам дека нема да се случи, Македонија веќе ќе биде окарактеризирана како проблем за регионалниот мир и тогаш ќе стане за жал легитимен плен на околните држави кои под претекст на заштита на сопствената национална безбедност, зашто имаат право и по повелба на Обединените нации, ќе почнат да заговараат интервенција, а јасно е интервенција во Македонија тоа што може да резултира. Се надевам дека нема да дојде до интервенција. Ако инсистирате да бидете афричка држава, тогаш ќе ви се случат афрички сценарии. Да, само ова да дополнам со афричка држава, ако се сеќавате малку кај нас нормално поради целата криза и далечината предизвика, ЕКОВАС тоа е нешто како Европска унија на Западна Африка, која има додадено еден член во повелбата за основање за хуманитарни интервенции, нешто што го нема во Европска унија, интервенираше во една од афричките држави, каде што председателот на државата, иако прво го призна изборниот пораз, потоа одби, буквално без изговор, одби да ја предаде власта на опозицијата која победи на изборите. Не сакам да ги правам тие алузии, не сме ние Западна Африка, но имаше многу слична ситуација, ЕКОВАС интервенираше. Мислам, тоа е најлошото можно сценарио во наш контекст, јасно до што може да доведе таква ситуација. Меѓународната заедница веројатно има можности, ако веќе се решава на санкции, да го прави тоа врз личности кои што ја загрозуваат, не е крив целиот народ, како што велат србите не сме криви ние заради Милошевиќ, па сите не бомбардира. Искрено не верувам дека може да дојде до такво нешто, особено денешната изјава на Хан, кој што вели дека ќе ги замижеме овие инциденти, но да не се повторат, можете да продолжите кон него. Прво мислам дека тоа што ќе им се случи на ВМРО, тоа не знам дали им е пренесено во партијата, бидејќи на некои луѓе тоа им е кажено, на нив веќе им се подготвува
ситуација во која ќе бидат избркани од Европските народни партии асоциацијата. Значи, таму се предупредени виде, јас кога велам дека овој е последен момент кога со нив политички ќе се разговара и тоа спаѓа во тоа. Значи, на крај, доколку во наредните 2 недели не дојде до избор на нова влада, тие ќе бидат на клоци истерани од ЕПП. Добро, има таму неколку поддржувачи, но не забравете, и еден Орбан си ја свитка опашката пред притисокот на Европска унија. Значи, многу биле непријатни средбите со клучните држави, партии од клучните држави во Европа, што ги имал и Поповски, па тоа се гледаше Могерини, како да ви кажем, ја не сум видел тој тип на став со таква една, како да кажем, една инсистирање на дистанца. Второ, ова за санкциите, тоа веќе, кога го најавувавме пред месец-два, памтам на Телма, разговаравме о некој разговор, тие списоци веќе се направи. Но нема да се заврши таму. Значи, знаете како, кој ќе отидат у правец на санкции, тоа ќе биде многу непријатно. Јас сум раскажувал на еден политичар, ме могаше да му помогнам како да излезе од црната листа на американците. Јас сум му рекол, види, многу тешко е да се влезе на црна листа на американците. Многу е. Да има само една потешка работа, да излезеш од неја. Веќе се многу компликувани процедурите, но кога ќе ве стават таму, потоа ќе се седите таму додека сте политички живи. Можда така што тој апарат на крај ќе следи, тој апарат ќе биде селективен, тој нема да биде против народот и против целата држава, тоа е јасно. Тој апарат, видите, има други мерки кои што не мора да ги прогласат. Знаете како, вие кои ќе ве стават на црна листа и соработниците кои не се на тоа, потоа имат тешкоти со патување, тешкоти со банкарски сметки, тешкоти со имоти. Јас очекувам дека во наредните 2 месеци специјалното јавно обвинителство ќе процесуира меѓу 50 и 100 нови случаи. Бидејќи тоа мислите дека така ќе помине. Значи, сакам да ви кажам, мислам дека онака наврапито го пропуштаат последниот воз кој што веќе заминува од перонот, а они се занимаваат со кршење на перонот. И сега, како да ви кажам, после композицијата ќе отиде, они ќе останат заслепи од колосеки, со нив ќе се занимаваат многу непријатни. А влада ќе има. И они ќе ја доведат практично земјата во ситуација да со нив не може потоа на било кој друг начин, а и сега веќе не може да се разговара осим со воведување на закон и ред и да се одговара според закон. Далеко сме од мигрантнички судир? Јас не поценувам никогаш, не поценувам никогаш многу регионални безбедносни структури има овде кои што Јас ги знам како и колегите и голем дел од јавноста, ние веќе сите сме станати експерти за тие. Не треба човек да биде много. Но гледайте да ви кажам, видите. Сега да не кажувам ситуации како можете да испровоцирате непријатности големи. Таму има будали. Ќе ми даш идеја. Не, таму има будали сега, неќам да не ме разберете. Што мислите, како се чувствува, читам денес една прекрасна колумна од колегата Агрон Биба, како се чувствувало семејството на села која ги гледала снимките? Знаете, тоа еден човек ќе кажете, знаете како е. Значи, тој тип на играње, но мислам, Мишко, ако смеам да не бидеме преддраматични. Да. Иако ситуациите дојдоа повеќе драматично од колку што јас мислам дека ќе дојдат, на крај се испостави дека они сепак немаат капацитет за изведување на таква една операција. На крај се испостави дека немаат поддршка за тоа, иако можеби се надевалга. Како да ви кажам, они купиле 4 сателитски телефони и мислат дека безбедно разговараат. Сега како е многу скапо ги платиле, тие се по $100,000. Па прашам еден, абе Абдал еден, а Македонија има ли сателит горе? Па вика нема. Па како тоа мислите дека вие така, дека сега имате нови телефони и играчки и ќе договарате пучеви? Мислам, како да кажам, сепак се тоа многу чајници се. Билјари, мислам дека е невозможно и го кажавте и вие претходно да дојде до мигрантнички судир, меѓутоа сепак постои на проблема. Значи, генерално, не постои амбиент за да се создаде таков судир. Значи, меѓуетнички тоа се докаже, значи, од Куманово, па и потоа со Орелот и со Крстот. Значи, луѓето не се нафаќат лесно на тоа, но не исклучувам, јас не сум експерт по таа област, меѓутоа не исклучувам можност да има експерти кои можат да создадат таков амбиент. Ако се повтора, значи, одредени трагични настани, добро инсценирани, меѓуетнички, неколку пати, значи, ќе почне тоа да се појави као реална и потенцијална опасност да се префрли, значи, проблемот во врз меѓуетнички план. Но јас не верувам дека тоа може и брзо да созрее во таков конфликт. Значи, ќе треба
подолго време и повеќе постапки за да се стига до тоа, што мислам дека тешко дека има време во постојните околности што ги имаме ние. Мислам дека меѓународната заедница е свесна дека ние сега како Македонија и како сите граѓани кои живееме во неја, не само што сме ризик, опасно за самите себе, ние сме веќе ризик за целиот регион. Тоа е прво. Значи, ако меѓународната заедница, посебно НАТО, алијансата, не преземе порадикални мерки и политички, па и други, се со цел да се заштити регионот и членките нејзини, да не заборавиме дека Македонија значи е држава обкружена со 4 држави кои или се членки на НАТО алијансата или се стационирани воени сили на алијансата и не верувам дека ќе дозволат да се создаде пожар токму во регионот кај што практично тие ги имат сите логистични или воени структури. Например, ако некој, условно кажано, богаташ, кој има 3 куќи наоколо, а вие имате една скромна куќа на средина и сакате со тоа да се позанимават, па ќе запалите таа куќа, мислам дека тој ќе биде индиферентен во однос на вас. Значи, мислам дека реакцијата ќе биде огромна, но дури превентивно јас не очекувам дека тие ќе настапат толку брзо со окупација или преземање на делови на Република Македонија, ако некои нивни ставови се развиваат во насока на тоа дека ако избива конфликт во една држава, кај што се граничи со држава членка на НАТО алијансата, значи си дава некаква можност да распоредат сили под покровителство на Обединените нации на 20 км за да заштити таа држава, кои гарантираат дека баш таква постапка ќе отиде. Таму знаеме дека Русија е стална членка на Советот за безбедност и тоа е тешко да помине, но може да се надмине со некоја пофлексибилна резолуција од Советот за безбедност, па да се реализира тоа што е потребно да се направи. Спасов, да? Не, конечно да завршам со ово. Дека јас сум оптимист дека нема објективи да се случи тоа, но не сум сигурен дека треба 100% да бидеме сигурни дека нема меанизми, сепак значи, да се создаде ситуација која со некакво време може да се претвори во меѓуетнички конфликт. Спасов, 10, меѓутоа 8 години меѓународната заедница на некој начин даваше подршка на ова што се случува во земјава. И сето тоа под плаштот, ако не се лажам, Мерсел Билјари ги има напишано во колумната, под плаштот на стабилност, прво стабилност пред демократија, на крајот немаме ниту стабилност ни демократија. И двете. Па добро, видите, сега нашите домашни се проблеми, грешките на меѓународната заедница, ние ги плаќаме повторно фактурите, кај ни фактурите се многу помали. Конкретно на ова што го зборувате, ги следев исто вака странски медиумите, мислам, од западните центри, барем Германија, Соединетите држави, Британија, како ја опишуваат кризата и скоро во сите нив имаше по еден пасос во кој што насловот беше, да парафразирам, Груевски, од реформатор, некој дури либерален реформатор, до диктатор или до автократ го нарекува. И сега, кога ги читате тие од перспектива на граѓанинов, дека ви доаѓа смешно, бидејќи знаете дека никогаш не беше така. Не дека немаше одредени позитивни реформи, не знам, во финансиската, економската сфера што ги произведе ВМРО, меѓутоа ВМРО, ако гледате вие и доаѓањето 2006 година, иако тоа беше имидж некој кој го изградија со помош на странски фондации дека се работи за реформска влада, ако се гледате изјавата етничките прашања сега се под мораториум, сепак главната поддршка и рушењето тогаш на СДСМ беше со референдумот и законот за територијална поделба. Значи повторно националистичка карта се играше 2004-2005 година, за да се дое на власт 2006 година. Меѓутоа нормално тие за да изградат приказната мора да објаснат како од човек што бил поддржуван сега се претвори во диктатор и кога ќе видите аргументацијата испаѓа дека бидејќи завлегол во корупција од страв дека ќе биде прогонуван, наеднаш решил да заигра на картата на национализмот. Не дека тоа не е аргумент, меѓутоа тоа е многу еднострана аргументација. Дури сега, еве можам да кажам дека од сега па за
3-4 години гледам надписи исти такви за Вучич. Како од човекот што ќе го решеше косовското прашање добивме автократ. Не можеме сега да прогнозираме дека 3-4 години проблемот ќе се појави во Србија. Тој веќе е појавен, меѓутоа ситуацијата таму ќе ескалира. Така што ако ме прашате зошто тоа го правеа, како ви кажам, веројатно сметаа дека едно време велеа дека со помош на националистите најдобро се решаваат проблемите од национализмот. Бидејќи националистите ги контролираат своите бази, тие можат да ги продадат тешките решенија, либералите не можат да ги продадат тешките решенија бидејќи тие и така и вака се перцепирани како предавници. Дајте да ги земеме во нашите редови националистите, ги контролираме и ќе ги решиме сите тешки прашања. Тоа беше таа мантра, очигледно дека таа мантра сега ја напуштаат. Најстрашното од се дека фактурата ја плаќаме ние. Тоа е тоа. Мислам, за внатрешните проблеми секогаш си плаќаат граѓаните на една држава. Странците, меѓународната заедница може да експериментира на еден или на друг начин, меѓутоа нивната фактура е секогаш помала. Така што не треба премногу сега со тоа да се оптеретуваме зошто и како било. Тоа беше владеачко мислење кое што беше тогаш, сега се променети многу работите, зајакнато е влијанието на Русија, видоа дека Балканот не може туку така да го остават, сега Русија многу повеќе се меши, сега можеме да очекуваме една ера во која што ќе имаме барем поголемо инволвирање на Западот во споредба со она што се случуваше во изминатите 10 години. Ордановски ниту стабилност, ниту демократија, пропаганда, невидена гола пропаганда се случува изминативе неколку години. И сега, ако се враќаме наназад, ако ги фатиме корените на политичката криза од објавувањето на бомбите, и некако сите доаѓа Хојти, готова е завршена работа, затоа што нели прво Бејли се обидуваше, па амбасадорите, па доаѓаше она европска пратениците од Европа, таа тројка, па на крајот дојде Хојти, па дојде Нуланд, па дојде уште еднаш Хојти, па пак дојде Нуланд, и сето тоа гледаме како има некој ефект, овие 2 години се формираше или специјално обвинителство. И сега го чекавме Хојти. Слушайте, во вакви ситуации во кои што се наоѓа, прво Македонија традиционално историски не само што има добри искуства, туку што има и потреба од странски интервенции во политиката. Ние сме еден комплексен, комплициран систем. Ова е една мултиетничка држава која што сепак успева да се избори со тие предизвици. Не многу држави други успеваат на таков начин, но особено во оваа комплицирана околност низ која ние поминуваме 20 години. И тука странците се секојаш факторот кој што не дека даваат идеи, идеите сите ние ги имаме, туку што ги потврдуваат стандардите. Значи ја и Мерсел кој ќе кажеме бе види, ние мислиме дека треба да има вака и вака, ни каже да може затоа што таков е меѓународниот стандард. Они го надополнуваат тој геп, тоа празнина на меѓусебна доверба. Не само сега веќе, не само меѓуетничка, туку и меѓуполитичка. Тоа едно и второ, видите, сега јас оваа приказна не е таја нова, значи стариот председател Буш на крајот на 80-тите години кога се распаѓаше Југославија, побара од својот Совет за национална безбедност да се направи проценка која е најниската точка на која што Америка мора да се вмеша во распадот на Југославија. Тие документи се објавени, може да се најдат на интернет, декласифицирани се, барем заклучоците, анализите се уште се classified, се уште се класифицирани. Значи, едно гласење речиси таму кои ќе ги прочитате, сваќате дека најниската точка за интервенција е Македонија, бидејќи тие анализи покажуваат дека Македонија има единствената земја во регионот од бивша Југославија кој што има експлозивна моќ. Сите други имаат главно имплозивна моќ. И тоа го видовме ние, Босна, таа, војните, Хрватска и така натаму, тоа не се загрози ни Загреб, а не Виена. Секоја, која ќе го прочитате дој документ, гледате дека само во случајот на анализата на Македонија, бидејќи се занимаваат со сите републики, се спомнуваат соседите. И тоа на еден начин, кој што ви е јасно дека соседите се веднаш вмешани во целиот проблем. Тоа го објаснува американскиот интерес да се тоа. Второ, веќе да не се впуштаме во овие разговори за Русија и така натаму, тоа е познато. Трето, ние дојдовме до овдека заради недостаток малку на таа американска, да кажам, присуство и интервенција на Балканот. Знаете, Европа на крај ќе ја плати сметката, Европа се разбира главниот економски партнер, многу значен партнер политички и така натаму, но овдека сепак американците се тие што може да отвараат врати со клоцање. Бидејќи ви имате со битанги работа. Еве, како да ви кажам, значи, гледам некни, Али Ахмети го примија во Бардовци. Таа одлука Али Ахмети да се прими во Бардовци на разговори со Хојти, а не наводно е безбедносна проценка. Тоа европјани не го прават. Таму, зашто? Затоа што кога таму ќе каже безбедносната проценка не е сигурно да се оди наводно, нема политички фактор кој ќе каже ај сега немојте вие. Значи со Македонија назад месеци не се бави само
а може би веќе ни превасходно Стейт департмент. Значи, овие нашиве овдека аматерии, не се аматерии, тоа се криминалци, некои од нив се со нарушено психичко здравје, не разбираат, и конечно дојдо до таа точка, дека со нив нема да се занимава со овој безобразлук што го поставуваат на кој сте вие, кој ве прати. Да, тоа не разбираат дека периметарот на обезбедување на американска база не се брои во метри, тој се брои во десетици километри, понекогаш и стотици километри. Тие не разбираат дека американците се присутни, тие не разбираат дека ние имаме специјален безбедносен договор како што имаат малку земји со Соединетите американски држави. Јас слушам ова дали Обединети нации и така натаму, јас ви кажувам дека секоја нова влада може да ги повика американците да дојдат во Македонија воено. Да, после пропаѓање. Најлегално, значи ви говорам за најлегално. И тоа може да се случи без никаква да има некаква легална компликација, се стои во договорот. Значи тоа играње со оган што овие го прават е последната фаза, тоа не им успеа. Сега се одни во една очина паза, прават еден театар во парламентот. Ја лично мислам дека може да име тој театар сега и малку дозволен. Затоа што видите сега, ние гледаме еден театар кој што гледа на телевизија. Знаете што се случува што не се гледа на телевизија? Колку ние не знаеме, колку вишните луѓе не знаеме. Памтите дека Груевски на 11 декември тргна со тврдење дека веќе неќе со ниеден странец да се состане. Сега ги моли за средби. Па средбите му траат по 2 сати. Сакам да ви кажам, знаете, не е тоа само, тоа сме го расправили друг пат, кој ќе излезе Могерини од средба со председател и ќе каже дека председателот ризикува да влезе на агенда на регионална стабилност. Тоа дури во недипломатски речник значи дека се разговарало за затворените работи за безбедносни проблеми. Па и председателот беше на исти став, па ја го така што сакам да ви кажам, значи овој театар што го гледаме во парламентот сега, каде е печатот? Сега театарот во сега во парламентот по рекламите, да. Дополнување, ова што го спомена господинот Ордановски, ваква реторика од меѓународната заедница последен пат е сведочена во случајот Милошевиќ. Одамна не сме слушали. 99-та, 2000-та беше и тоа пред интервенцијата, после веќе на. Слушајте, јас се шокирав од соопштението на Курц, додека уште беше овој во Виена. Значи, кој ќе го прочита, добро, сега Курц е председавач и на ОПСЕ. Кој ќе го прочитате соопштението на Курц, кој му е пријател на Груевски, и повеќе од пријател, можеби, заради нивните квалитетни односи што ги има, кој ќе го прочитате соопштението таму на лошите оценки се додавани епитети. Значи, уште се, тоа такво соопштение ОПСЕ ретко дава, да кажам. После практично пропаѓањето да се зачлени или да добие покана Република Македонија да во Букурешкиот самит, тогаш како утешна награда изгледа Македонија значи склучила специјална спогодба со американците, која сега се како на маса може да се постави на оваков начин. Легитимната власт во секој момент може да ја покани САД, да и помогне, учествувајќи дури со вооружени сили. И тука се поставува прашање се која е таа легитимна власт, дали се уште е легитимната власт таа техничка влада која не знам дали е техничка или функционира како што функционира, или се пак легална власт е мнозинството, значи практично собранието што веќе има избрано председател и дали преку тој легитимен председател на собранието може да се случи тоа. Тоа е прво. Второ, многу е важно... Што ти упаѓам, колега у Фокус, читав денеска напис последниот Фокус, вика, ова е единствен пример во светот кај што едни се истовремено и власт и опозиција. И опозиција. Тоа стварно е неодрживо. Второ, ја мислам дека Македонија како помала држава е во некаков тест за цела меѓународна заедница, особено американска држава и НАТО, зашто ако не успеа, значи американците не успеа да воспостават ред, да доведат до некаква функционална власт и со толерантни механизми, да не се избие конфликти и така натаму, практично, значи, че тоа ќе биде победа на тие сили кои ја предводат моментално во морото, и тоа психолошки ќе се одразува или ќе биде порака кај сите претенденти, диктатори во регионот, кои ќе се фалат, каже, ако успел Груевски со таква мала држава,
со таков притисок, значи сепак се справил, а зошто ние не можеме да се справим со тоа? Значи тоа е лоша порака пратено, значи и до Босна, и до Албанија, и до Косово, посебно до Србија. Мислам дека токму Србија е клучен сегмент која веројатно ќе наредниве денови ќе журира американската политика и НАТО политиката во однос на Република Македонија. И јас мислам дека притисокот ќе биде многу поголем и сепак сум оптимист дека решение ќе има во полза на тоа дека ВМРО мора да замине во опозиција и мора сето тоа што и се има случајно да изнајде некаква правна разрешица, вклучувајќи и тоа што последно се случи во собранието. Овде правиме пауза за реклами, па се враќаме назад. Останете со нас. Добре дојдовте назад во вториот дел од 24 анализа. Сашо Ордановски, Мирослав Билјали, Александар Спасов. Сега по обратен редослед Спасов. Ордановски во еден дел спомна имаме повторно театар во собранието, затоа што Талат Џафери од вчера го прими Хојти и официјално како председател на собранието. Денеска кавги, блокирање од една страна на пратеничката група на ВМРО-ДПМН и сите седат пред кабинетот. Тоа е тој фолклор, театарски амбиент или лакрдија во прашање, не дека и таа не е опасна, меѓутоа ова е повеќе афтершок. Што се случува бидејќи не може се случи упад пред некој ден, а сега најнаш се да функционира како што треба. На крајот на криштата и тие кои што биле наведени да го сторат упадот, таму имаше и многу граѓани кои ги поведе толпата, психологија на толпата, не може одеднаш да им кажете добро бидна што бидна, вие ќе одговарате, ќе се занимавате со судови и сега ние ќе признаеме Талат Џафери. Ова моментов е повеќе психолошки да влијае дека не се преда битката продолжува и така натаму. Но доколку продолжи, може повторно да дојде до некоја блокада, што може да биде повторно експлозивно при, да речеме, во на изборот на влада, бидејќи крајна цел нормална конституирањето на власта е освен конституирање на законодавната и конституирање на извршната власт. Што значи, ови денеска тоа е лакрдија, но како ќе се развива, ќе видиме во наредните денови или недели. Мислите, возможно е ВМРО, туку така како велат се повеќе обичните луѓе, да ја даде власта, затоа што очигледно е после упадот дека нема да оди тоа лесно и мазно како што можеби замислено. И возможно е. Не заборавајте дека сега пак една историска аналогија, 5 октомври се случи, па се случи нели протестите, за 2 дена Милошевиќ излезе и рече дека ја предава власта и ќе се посвети на чување на внуците. Значи секогаш таа можност постои, еден Милошевиќ кога свати дека е готово и се повлече. Сега од таа историска лекција па некој тука ги плаши. Сега ако се повлечеме да тој компромис
ни биде кредит за да се извлечеме од нешто друго, па нема да се повлечеме за да не ни се случи нешто друго. Возможно е, се разбира, се зависи во моментов од притисокот пред се од надвор, се разбира и притисокот од внатре, но клучен е притисокот од надвор, особено доколку заканите со санкции кон поединци се материализираат. Билјали, зај вели ВМРО ДПМН и Груевски бараат амнестија, ВМРО ДПМН велат ние не бараме амнестија, нема ни зошто да бараме и веројатно на крајот од денот кога ќе ја повлечи тоа на крајна црта излегува дека стравот најверојатно доаѓа од специјалното јавно обвинителство, апропо ова што Ордановски го спомна, уште колку, уште 50 можеме да очекуваме. Па нели сеќаваме кога практично Уставниот суд ги аброгира одредени измени и дополнување од законот за помилување, за да отвори правна рамка да се обава амнестијата, па тогаш ставот на ВМРО ДПМН нели беше дека ние сме против тоа, ама сега тоа спротив на нашата воља го направи тоа. Јас воопшто не верувам во тоа дека Груевски сака и понатаму да биде власт. Значи тоа е сито, тоа сака да ужива често. Саша знае да каже убаво да ги потрошат пари, да се прошетат до шопинг и така натаму со јахтите. Оти вака сега нема таква можност. Мислам дека сето тоа што се прави моментално во сите димензии е да се сведе ситуацијата и внатре и надвор. И меѓу заедници да се каже доста сме уморни од вас, седете сега ќе добиете амнестија и дел од парите да ги задржи така да. Мислам дека главната цел е тоа. Структурата која сега значи е начело на ВМРО ДПМН, па и други, например, овај театар што го спомнате со Дуи, значи сега ќе имаме можност да ги видиме тие актерските способности на многу наши пратеници или други политичари. Сепак еден субјект продолжа некако да игра двојна игра, мислејќи дека ако победува една страна да биде тука, но и ако победи евентуално втората страна, ипак да биде дел од таа втора страна. Жална е состојбата што ние значи имаме една смеса која е една мешавина на лудило и неинтелигенција и организиран криминал. И сето тоа е непредвидливо за анализа. Значи за анализа вие може да анализирате работи кои се имат некако нормален тек. Некако нормален разум, нека нормална процедура. Нешто ненормално е, не може да го анализирате и се што може да настојувате да анализират во однос како ќе се однесува во структура, веројатно ќе завршите во некаков исклучок од сите исклучоци. Јас претпоставувам дека сепак ќе се изнајде, јас очекувам и тоа да се случи, нека структура која ќе каже доста во рамките на само ВМРО ДПМН, иако информациите говорат дека тоа е вешто направено, за чим се врзани раци на сите луѓе кои точно знаат што се случува и точно знаат што треба да се направи, но не може да го направи. Зошто? Затоа што ако се направи пирамида од криминал, значи на врвот на пирамидата е главниот со криминалот кој врти милиарди. Долниот дел 100 милиони, па 10 милиони, па милиони до скоро доле кој добил субвенции без да има крави или овци. Значи секој се штити и знаејќи дека се уште додека Груевски има некаков власт, тој се плаши дека и за 5.000 евра или за 2.000 евра може да замине у затвор затоа што нелегално ги земал тие евра. И тоа го чува и тоа е лажно единство кој јас ги сретнувам и од врвот на ВМРО ДПМН и разговараме многу отворено и тие со тоа, иако не го кажуваат сосема јасно, ама со нивните изрази покажува дека да бе, председателот наш ќе замина, ама не сака на ваков начин. А на каков начин? Театар ки имаме во парламентот? Ова со Џафери, со Трајко Велјановски, па седење денес цела пратеничка група при Груевски. Драго, каде е печатот? Па печатот. Дали службен вестник ќе објави? Или ови за уште едно, овој пат тепачка меѓу пратениците. Карикирам. Тоа не знам, мислам, немам поима, можеме да се шегуваме и да направиме 100 сценарија. Гледайте, нема добитна комбинација за ВМРО ДПМН. Дирекцијата во која оди Македонија не ја вклучува оваа партија на начинот како да се поставува. И таму нема за Груевски, значи таа приказна е завршена. Дирекцијата е таа, брзината е прашање. Македонија се определи за друг модел од тоа што го сака ВМРО ДПМН.
и под предпоставка да има избори, и под предпоставка ВМРО од 51 пратеник да дојде на 59, на 69 да дојде. Што ќе прави ВМРО? Ќе треба да со кого ќе владее? Тоа е таква еден огромен јаз меѓу нив и сите албански партнери, што за оваа генерација во ВМРО тоа приказна е завршена. Затоа, гледайте, на крајот странците, знаете како, овие анализи ги тераат странците на заклучок дека влада мора да има. Не затоа што ни можда не би седнале да преговарате со Груевски, ај сега тие ако се согажи да идеме на нови избори. Не се решение. Само ќе продлабочи крицата, бидејќи ВМРО се потроши. Нема, значи, знаеш, ми викаат, ајде сега е тоа, Али ако има нови избори, готова е таа приказка. Али нема веќе што да прави. Али може да кочи, може да се надева, може персонална да има некаква сторија околу себе. Значи, Али не може Дуи, нити кој било друг да добија поддршка од албанските гласачи за било каква, како да ви кажам, бар на среден рок перспектива да владее со ВМРО ДПМН. ДПМН се донесе себе си во таков агул да сега не знае што да прави. Таму мора да почне со чистење на раководството, со реформа на партијата, па кој знае што ќе биде за 2-3 години. Но сакам да ви кажам, значи, тоа е ова во што се они фатени. И сега, имаат само еден излез од тоа, меѓуетнички конфликт. Пробаа со Куманово. Дали тоа е излез? Да, сакам да ви кажам, така им се чини. Да. Пробаа со Куманово. Еве, пробаа и со ова сега. Не таа приказка не врви. На крај, како што тргна Груевски од ноември 2014 година, само вака иде. Сега малце вака побрзо иде надолу. Нема, нив само лоши вести ги чекаат наредниве денови, наредниве недели, наредниве месеци. Просто не гледам кој ќе дојде, што ќе им се случи да им каже некој добра вест. Не, само да додавам дека тие се доведени до таква ситуација што не се свесни дека со нивните неинтелигентни постапки добиваат контра резултати од тие што ги очекуваат. Например, логиката, обструирање на парламентот, што веројатно ќе продолжи и понатаму. Дури и да се направи влада. Но за некој закон ќе може, ово што велја нели лидер на ДУИ, може да потрае и 3-4 години. Ова расправа за првата точка на ДВД, формирана комисијата, изборна комисија на Собранието република. Меѓутоа, значи тоа е толку поценување на интелигенцијата на обичниот човек, а и нивната собствена интелигенција, оти логиката дека ние ќе расправаме за една точка 4 години. Па зошто се власт? Вие за една точка да расправи и да не се договара за една точка 4 години, а да води држава. Па кај се сите сегменти, економијата, здравството, образованието, културата. Тоа е бесмислено тотално. Се доведува и тоа е. Спасов, да. Само една да додам нешто. Она што мене ме шокираше од нивна страна беше упорноста со која што идеа кон патот на пропаста. Кога се разрешува некоја криза, во принцип логиката, особено кога се помешани меѓународните фактори, да се најде едно лошо момче. Иако јасно е дека во секоја приказна има повеќе од едно лошо момче, кај нас во ситуацијата тоа беше Дуи, бидејќи владеја заедно со ВМРО ДПМН во последните 8 години, сепак ВМРО ДПМН на некој начин со ова што го направи се потруди сите проблеми, целата негативна енергија да ја навлече кон себе и на некој начин Дуи да го остави како помало зло и да го направи дел од идната влада на Република Македонија. Јас тоа беше истата ситуација како во балканските војни во кои беа криви и Тужман и Изетбеговиќ носеа своја вина, меѓутоа со своето однесување Милошевиќ практично целата аура, негативна аура ја навлече на себе и тоа за жал ВМРО што велат вака колоквијално срља во пропаст и тоа е незапирливо. Може ли мирен трансфер на власта? Прашање кој што постојано го поставуваме изминатиот период? Може немирен трансфер власта, ви кажам, затоа и така почнав со најлошото решение ние да станеме безбедносен проблем, односно да бидеме перцепирани како територија за жал, а не држава која што го загрозува регионалниот мир и безбедност и затоа не само што е можен, туку мора да постои мирен трансфер на власта. Мислам дека премногу е опасна експлозијата, господин Тордановски, господин Билјари спомна, премногу е опасна експлозијата на Македонија да се дозволи да нема мирен трансфер на власта.
така што сега веќе прашањето уште колку ќе се мачиме. Тоа не е така техничко прашање, бидејќи ние меѓу другото се соочуваме со финансиски банкрот, на една цела сторија сега падна во заборав со исплатата на субвенциите поради проблемите со антикорупцијска комисија која никаде не гледаме кај. Сега во ситуацијата на субвенциите на земјоделците најнаш најголем фактор во државата е антикорупцијска комисија. Нас првенствено ќе ни биде потребна финансиска инекција да оваа година ја пребродиме финансиската криза, односно на крајот на годината ги исплатиме долговите кои што ги имаме, да се исплаќаат субвенции, пред се плати и пензија за да се одржи социјалниот мир. Тоа е клучно сега надвор од овие случувања во. Уште колку ќе се мачиме, што би рекол Спасов? Добро би што постави прашање дали е можен мирен трансфер на власта. Ја мислам дека е можно, ја посакувам да верувам повеќе таа опција, но ме загрижува една работа. Наспроти тоа што граѓаните зборев, дека многу свесни на играта и на манипулацијата, никако цело време очекуваат само од политичките партии да одразваат незадоволство јавно и така натаму. Значи, мене ми е чудно како не може граѓанскиот сектор надвор од политичките партии да собере 100.000 луѓе, а то не е тешко сега, за поддршка на демократизирањето, на пренесување на власта на мирен начин во државата. Значи, таа пасивност ме загрижува. Ќе имаме, значи, мирен трансфер на власта и власта тоа ќе го ако е приморена. Ако не се приморува тоа да го направи, ја мислам дека нема да го направи. И затоа е потребно една поголема организација за да се докаже голема супериорност во однос на структура која сака да создаде конфликт. А тоа е, ако собера 100.000 луѓе, барат мирна трансформација на власт, демократизирање, тоа е психолошка победа. Без тоа ние не може да имаме никаква друга победа. Сега Груевски се дефакторизираше, Ѓорги Иванов се факторизираше, особено со помошта што ја бара од САД, помогнете ми да го додолам мандатот. Искрен да бидам ова што го говори Мерцел, ја не сум многу сигурен што може утре да изјави Ѓорги Иванов. Значи, човекот има една историјат на лабилни одлуки и ова што прво на пола саат пред пресконференцијата го помени ставот од правење воредна состојба во повик за политички диалог, а потоа ден потоа, 2 дена потоа навестува отворено, експлицитно дека е спремен да го даде мандатот, ако му се даде гаранции за унитарноста на државата, нема проблем. Можеме ние да напишеме гаранции без проблема и реално таа гаранција постои, бидејќи никој не ја загрозува. Но, знаете како е, јас и минатиот пат кога говоревме за аболицијата, мислам во вашето студио, Мишко, кажав дека постојат индиции дека човекот го оценуваат. Ја искрено мислам дека он учествува во целата таа приказна, дека они со срце и со мозок е овој путиновски модел кој што го храбри Груевски да го развива, но гледате, овие се бандити, овие не се безопасни бандити, тоа го гледаме. Овие се очени бандити, тоа исто треба да се земе предвид. Дали е можен мирен трансфер на власта? Можен е, но не мора да значи неопходно дека така ќе биде. Но, искрено ви кажам, јас сум спремен на се. Меѓу другото, имала листа од 150 души за апсење у првата вечер после воредната состојба. Видите, ја се наоѓам уредно на таа листа за апсење. Како да ви кажам се, ако треба така, ако треба обратно ќе правиме. Бандити се овие. Со бандити ќе видиме. Знаете како, на крај ќе влезе посилниот во играта, како што влегува, и потоа ќе си ја свиткаат опашката и тоа е. Ви благодарам што бевте дел од 24 анализа. Вам почитувани, ви благодарам што бевте со нас. Довидување.